Географската секција „Географски видик“ од Основното училиште „Никола Карев“ од Кочани во програмата за работа има зацртано и одржување часови во природа. Пред реализирањето на еден таков час со членовите на секцијата и нивниот професор Сашко Стефановски го снимивме и следниот разговор викендов што измина. Па ова е секцијата „Географски видик“, веќе 20 години успешно работи. А согласно планот и програмата за наставата по географијата во основно образование, имаме предвидено повеќе часови во природа. Ова е еден од нив. Имаме во план да прошетаме на падините на Осоговските планини, да посетиме местноста Раткова скала. Овие ученици не се прв пат, а мислам не се прв пат на Осоговските планини, за Раткова скала, во право сте, прв пат. Тоа е едно прекрасно место, малку закриено од главните сообраќајници, така да многу наши сограѓани немат отидено таму. Им препорачувам што побргу да појдат, може со нас, може со планинарското друштво или во сопствена режија, бидејќи станува збор за едно многу атрактивно место за кое што има доста легенди. Планирано е да повториме за ориентација во природа, да се запознаеме со растителниот свет сега што се јавува во ноември месец, да ги посетиме таму неколку околни селски населби кои што се пред изумирање, да видат децата како живееле нашите порано, и попатно ќе видиме во зависност од желбите на децата. Немам одено многу често на Осогово, со наставникот ми е една многу убава прилика и многу пати имам прилика со него да отидам и да ги видам убавините на Осоговските планини. Очекувам да видам убава природа, да разгледам, да прошетам со наставникот. Очекувам да научиме повеќе од што учиме во училиштето, да ги видиме природните убавини во есента и да си поминеме убаво. Часот во природа на географската секција беше убава можност учениците да се запознаат со природните реткости на Осоговијата, со Раткова скала и природните убавини на овој крај.